во Кавадаци. Но како и многумина македонци, животниот пат го носи далеко од родниот крај во Америка. Живее долги години и работи во Америка, но тие долги години поминати во тугина не ја скршиле љубовта и носталгијата кон родниот крај. Нема година, а тој заедно со својата сопруга Цветанка да не дојде во родниот крај Кавадарци, во градот на виното и лозјето, а исто така и да не биде присутен на културните збиднувања во неговиот град, но ќе може и да се види на културните збиднувања во македонската метропола. Честопати го гледаме на гостин на фестивалот Филиграни и на Еврофест, но не само како гостин, туку и како композитор и автор. Неговото име е Христо Вешков, мој денешен гостин, а до него е човекот, негов пријател и соработник, но исто така познат македонски естраден уметник Зоран Дамјанов. Сега редно е да ги поздравам и да им посакам добре дојден на Христо и на Зоран во телевизија Сонце и во емисијата Исконски думи. Добре, најдов, заблагодарам за поканата да бидам во вашата емисија и во вашата телевизија и да ви поздравам сите македонци било каде се во светот и во Македонија. Зоран, добар ден и за вас. Добар ден, добро ве најдов. Баш ми е драго што сум гостин на емисијава и ми е драго што до мене е господинот Вешков, мој драг, значи пријател, комплимент малку за господинот Вешков. Пријател, значи јас господинот Вешков и јас се го викам Чичко Христо. Почнавме една соработка 2006 година. Така, ќе се навратиме на вашата соработка. Сега само би сакала да почнеме со господинот Христо за неговиот животен пат. Значи, некаде 80-тите години заминувате за Америка. 86-те. Така, со вашата сопруга. Зошто и зошто токму Америка ја одбравте? Таму беа татко ми, мајка ми и други од фамилијата. И заради тоа таму во Америка отидовме со пашапорти, емиграционно, не с туристи, како што некои одат, па после барат начин за таму да останат, ние бевме и селнички, што се кажува. И таму ги работам. И меѓу тоа, работата не ме спречува да дојде до израз тоа што го чувствувам во музиката. Така. Еве, роден сте во Кавадарци. Не, во Скопје. Во Скопје, така. Но потеклото... Да, во потеклото Кавадарци. Така. Какво беше... Каква е вашата животна историја? Значи, како го поминавте детството, младоста? Поврзано вие со музиката? Да. Ќе почнем со музиката, иначе детството, како и сите деца во тоа време, нема ништо посебно. Сме си играле детски игри, што сега не ги играат, сега се на компјутерите и нема ни време за такво нешто. Иначе, со музиката почнав уште во основното училиште, значи 61 година тука, недели при крајот на 60 година, кога мојот учител Христо Бандев формира оркестар во школа Страшо Пинџур и ја добив таа чест од цела школа, една единствена армоника беше и мене ми ја дадува да свирам. Зато тоа што секогаш кога имаше музичка, част по музика, прво јас пеев, па после другите. Така формиравте група? После формиравме група, се викше Вис Младос, ама почнавме со мексикански песни да пееме. Джоко Джорджиев од Три гонга во тоа време, кога покасно дојди, ни рече деца, поам да пеете наши песми, а ние не е ни мексикански, тогаш беа много популарни Манифико, така да по углед на Манифико пеевме мексикански песни. Потоа се префрливме и на забавни, па имаше и други членови во нашиот состав. И Джоко Дончев пееше со нас, и Лазе Каров, не Лазе, Белевски, Вол пеја да сега пее, Цветанка Ласко почна со нас да пее, и други пејачи со стварно ете постигна и во музиката, значи не било тоа така само детски. Така, колко време постоеше таа група Вис Младост? И колко имавте ли настапи доста?
имаме доста настъпи из Македония, па до 68 година, 69-та, така, 69-та година, 70-та година, кога Блаже Ташев се замина за, в студии за Скопје, 69-та. И... Имате и интересна случка на првиот настъп, колко што да разбрав нещо од интервју, предходно интервју. На првиот настъп, таа една песма имаме само... Па, неприятна, ама... Неприятна, имаме само една песма, едно српско коло го научиме и немаше друго. И почнаваме да свирим и Блаже Ташевски свиреше соло, му се скина жиците и не знаеме как да продолжиме. После и он вика, извините, поради жиците ни се скина и завршиме, си заминаме. Сепак... Има и гафови, анекдоти, кои што се памтат, нели, радо може и да ги спомнем. Ако биле непријатни, но сепак се спомнуваат и на... ке се насмее човек, нели, малко. Тук ќе го спомнем Тимчо Апостолов од екран так. И тој беше како пејач во таа емисија. Так. Так. Може се сече на тоа. Так. Значи, вие свиревте на хармоника, така. На тој инструмент. Да. Но, што е со серенадите? Дали во младоста одевте на, негде, на некоја серенада, на некоја мома да свирете под прозор на време? Секогаш. Многу серенади имаме и на моми, и на пријатели, и другари. Так. Зависи од времето. И серенадите... Што да кажем, тоа е нешто многу убаво, сега го нема, ама дури кога ќе отидиме на серенада кај некој, тоа се рачува како чест му е што сме дошле, што се му изграле него на серенада. Сега не греш и не отвара. Некој ако не отвори, па комшиите ќе чујат убава музика, па комшиите ќе отворат. Така е, токму сакав и да го прашам Зоран, дали денеска има се пеат серенади во Кавадарц или оваа убава традиција веќе згаснува? Па овака, последната серенада баш беше пред 2-3 недели, така. Ки господинот Вешков, во неговиот дом, изумреа малко серенадите, изумреа, значи, ново време, али традицијата останува. Останува, ако има луѓе како порано, кои стварно сакаат права музика македонска, староградска, пошто се е, како да кажам, се е турбо фолк и затоа изумираат полека серенадите. И ќе кажам да дај Боже да има, како господинот Вешков, многу луѓе кои, ако се во тие години, да може да ја отворат вратата, а тука морам да спомнам, многу е битна и неговата сопруга, Цветенка, што е песната напишена за неја, пошто сопругата, како во Кавадарци рекле, мислам секаде во Македонија, ако сопругата не ти е погодена, не може да се отвори врат, така? Остана тоа, значи, има и младината, еве, да кажам дека ние се почесто, наместо да одиме после 12 во дискотека, одиме на серенада. Така, убаво. Еве, за инспирацијата би проговориле господин Ристо, дали од млади години вие пишувате, така, но еве и наоѓате време и кога сте во Америка после напорната работа да седнете и да напишете нешто. Јас ниту знам кога почнав, знам кога сум почнал, него сега пред некоја време се сетив дури и осмолетката, например, јас несвесно сум сменил некои збори на некоја песма, еве ќе ја кажам, например, во школот кога бееме, нели, оценки, тоа беше актуелно, и јас ги сменив од позната песма, например, да биде оригиналот, не сакаме четворки, не сакаме петки, тук сакаме доволни пролазни оцени. И после рефренот, сега се сетив пред некоја време дека уште тогаш сум го можел тоа да го правам. А иначе првата композиција што компонирав беше валцер во гимназијата 1967 година, кој свире во оркестарот во гимназијата Јосип Броз Тито, и ја компонирав и валцерот го крстив, имам пријател, другар мој, најдобар другар, и затоа он
че ја крстиш Чева, че биде, него го вика Петре Јованов, Чева, го викаме, Чева, Чева, ај така ја крстиме. И таа композиција изведовме во Дома на културата 25 мај, патронатот на Јосип Броз Тито, 1967 година, и после иста година заминав за Америка. Таму кога бев, со хармонијата бев во Канада, кај едни пријатели на татко ми, има некои канаринци, еден канаринец имаше во кафес, и јас зедав хармониката да му имитирам како пиле да му пее, и го почна вацерот, и он почна да играе, да пее, а че престанам јас, и оно че престане. Че почне да му свирам и че почне да играе. После си отидовме за Америка от таму, позва Дена ми каже дека пилето умрела. И аз го довршив валцерот и го крстив валца на канаринецот, па после со Сашко Велков го снимаме кај нега. Така. Дали сакате да пеете? Често пати се фаќате за микрофон на некои домашни веселби или така? Сакам, ама си го знам место, че го ставам само тиеше за пеење, а јас си пеам дома. Со многу души и ми рекле, Ристо, ти ги пишеш песни, зашто ти не ги пееш? Јас му викам, секој треба да знае на скалата, на која степенич треба да се каче. Ако се каче повисоко од тоа што вреде, ќе падне и готово. Така, јас си знам докаде можам да одам со пењето, има кој да пее тука, си пее. Така, дали, која е вашата непресушна инспирација? Дали тоа може би е вашата сопруга Цветанка? Па, голема инспирација е. Се гледа и по убавината, и по односот. И таа песна ми дојди така... Ете, како настане, Цветанке моја? Непредвидено, така како некој да ми ја пее, како да морам јас да ја пеам, да создадам таа песна. И го кажав и тоа на повеќе места, ги пуќи луѓе да работат таму, отида во комбито и како некој да ми ја пее, и земав лист, ја напишав, ја напишав, рефренот го напишав, и после го поновив неколку пати со музиката и се јавив на Цветанка, на работа беше она, и викам, слушај оваа песната, и јас ја пеам песната, а она била најголемата гужва тогаш, викам, што ти е тебе, ти пак тоа не почне да пиеш, викам, ами не ми, викам, песна не направи. Потом се јавив на Зоки, во Кавадарци, и му испеав нему песмата, викам, че биде ли да песма нешто? Ова че биде 10 пати по-добра хит од Тиквишки вечери. Предејќи Тиквишки вечери беше првата песма што напишав и што му дадав на Зоки да снимат со Јасмина. Така, значи, пон погодок Зоран беше Цветанке моја. Да. Така, јас... Проговорим од ваша страна. Да, да. Значи, 2006 е Тиквишки вечери. 2007, кога по телефон господинот Вешков ми се јави, ми ја пушти песната, демо снимка, и аз занемев. Од Америка, вика, Зоки, дали не ти се допаѓа песната? А мене солзи ми дојдува, значи, на музиката. И се деси после тоа да одим во Америка, и песната ја снимавме во студио Моцарт со мојот колега Никола Коцев Коки, со Јасминка Мокоетова, и сега да се вратам на серенадите. Така. Ние... И таму ми спеаше. Кога ја снимавме песната, отидовме кај господинот Вешков. Така. На серенада. Во Америка. Значи, во Нью-Джерси. Пееме на вратата, пошто прв пат не знаеме какви се законите таму. Ние си тераме кавадаречки. Си пееме, ламбата се запали, тетка Цветанка отвори врата, и значи, се си одеше кавадаречки, да скратам таа... Како да сте во кавадарци? Како во кавадарци. Серенадата едно ми остана. Господинот Вешков, викам, леле, заборавиме дека сме во Америка. Комшиите да не се налутат. Не, моите комши се... Тивки. Много тивки. Кога излеговме во 6-7, са бајле, продолжи. Гробиште се тука, затоа е тивка.
Нема кой се буре. Интересно, така. Значи, ова се случки, да. Што... Значи, и во Америка се враќа на муабетот во кавадата Сернади. Значи, и во Америка може Сернади, се зависи од домакино. Така. Значи, дали тогаш почна вашата соработка и вашето пријателство со Цветанке моја или предходно? Пред да дојде во Америка, со тиквешки вечери, ја снимаа тука со, со Коки и со Јасмина, па по да дојде во, во Америка свира за нова година, да чекам 2007 година. Јас ке се надоврзам, значи, прашањето беше многу на место од кога почна нашата соработка. А пријателството, јас сум со неговиот син Лазар, исто композитор на Пеите Македонци, на мојот татко најомилена песна, Генерација, со неговата керка Верица, значи, а господинот Ристо Вешков е пријател голем со татко ми, со чичко ми, значи, ние живееме фамилиарно и комши. А соработката почна од 2006. Значи, ние пред тоа... Пријателството значи, ви е по... Значи, по се има некој так. Нешто, так. Како вика, Побрзо. Божја работа. Така, така. Еве, спроговоривме за Цветанке моја, неодамна е снимена и на шпански. Да. Ајде, зошто баш на шпански, току на шпански? Јас чија сечев, идеја беше? Моја идеја. Јас осечев дека на шпански ќе биде добро да се преведе, предејќи они имат многу речник за такви так. Сентиментални песни. И бевме поканети кај градоначалникот на, на Патерсон, наш пријател и комшија тука ние, пред да добие изборите, да ги добие во, во, овој, во овие избори. И тој покани и пејач од Доминиканската република е тој. И пејачот ми се Бендиса многу баво пееше. И јас му реков, дај ми една бизнес карта, имам намер да преведам една песма, па ќе поканам да пееш. И кога ја преведив на, на мојата брочеда черка, е мажна за мексиканец, и тие заедно преведува, јас си кажав нешто македонски, нешто на енглески, и преведа човек да преведи перфектно. И тоа ако нема, нема контакт со музиката, не е пејач, а тоа е многу тешко. Многу тешко да преведува човек што не знае музика, а да преведу, тоа треба се слага, нели, по такт, по музика, се. И се договори со, со дечкото да, да снимме. Ја снима кај Коцо Моцарт. Не бев таму, јас привидеш, ние требаш да снимме. Пред да дојдам јас тука, ама он беше нешто во болница. И после ја сними, од кога заминав јас, само го снимија неговиот глас, а пратнята, вокалната пратнја не, не беше снимена. Па тука во, во кај Александр Ѓорѓевиќ во Кавадаци Соки научи шпански и Наташа Малинкова и таа шпански научи, па го дадовме тој дел на рефренот. Да, и така испадна перфектно. Да, прекрасно. И сега да ви кажам дека го возев еден работник од Хондурас таму, шпански зборува и му ја пуштив песмата, уште не снимана, снимана беше демо од наш пејач Костадин Никола Костадиновски. И ова ја слушав и почнав да плачам, се бришеш. Зошто плачам? Многу сентиментални зборовите. Па ако шеден се расплака, јас му отидов на дечко што ја преведи, вика, а ти што преведи, вика, пожаја да плаче со тлужите на песот. Не, ја вика, јас преведи, тоа си напишал ти. А сега да кажа на шпански, може би многу пубаво звуче, понивно. Така, убава. И на пејачот мајко многу да се кава од песмата. Убаво звучи на шпански, да. Благодарам. На полн погодок, стварно сте избрале вистински јазик, така, да, на, да се препе. На албумот така. Сега ставине така. И на шпански библиотечи, и Зоки пее таму, пак, пак е замешан во песмата. Така. Значи, еве, ја спомнавме Цветанке моја, која беше предходната песна Тиквешки, како рековте? Тиквешки вечери. Вечери, така. Кои други песни имате? Сте автор? Ги има повеќе сигурно. Па скоро сите добија награди на филиграни. Так. Од, само што не доби Тиквешки вечери, бидејќи не беше пратен на филиграни. Так. И Валцерот што го снимав инструментално, го снимав мека и Сашко и вокално Зоки го снима. Го крстиме тоа чеве, го прекрстиме на Валцер на еднината. А иначе
зедатме награда, сега последната награда, Гран-при, возачави на Гоце Арнудов, най-големата награда, и сега нова година, сега во петок, ќе биде филиграни. Немаме песма, сепак Милица и Зоки ќе спеат песната како победничка песна. Да, код мината тогава. Песна за Ангелина имаме, а тамо е и Зоки, композитор на музиката, а на Убава на месечно моја е музиката од Сашко Велков. Заедно со работуваме со Сашко на многу песми и чест ми е што имам можност со него да соработувам и воен да го поздравам. И има други песми. Так. Да не ги спомнам многу се. Срцето ми плаче. Срцето ми плаче. И таа Зоки има музика на таа песма. Пеите македонци, Зоки каже, син ми го напиша музиката. Песна и оро македонски и таа беше на филиграни. Доста песни, од кои сигурно веќе си родени. Убава македонка и Сузана Гавазова пее со него и групата Лудемара. И Сузана пее сама песма Ей судбино. И таа зема прво место на филиграни. Еве, Зоран спомна Ристо, многу песни негови имате од пејано, но еве да проговориме и за вас како естраден уметник, како пејач. Од кога почнавте вие со музика да се занимавате? Овака, јас почнав од 6 години на хармоника. И, значи, од 6 години, па, еве, сега сум 41, одам неки 42, не ги кријам годините. Никој не ги зима. Јас се извинувам малку што се смеам со господинот Вешков, пошто ја кажав да не се повторувам. Кога се насмеав, рече да не испуштиме некоја. Значи, сме правеле добри песни. Завршив основно музичко школу во Кавадаци, Лазо Мицев, Рале. Завршив средно тромбон во МБУЦ Илија Николовски Луј. И потоа почнав како хармоникаш, прво личен на тоа време Джоко Дончев и Сузана Спасовска. Бев 16 години, така, 17. Втора, трета година средно. Потоа почнав како личен хармоникаш на Наум Петревски. Е сега тука накратко ќе кажам дека господинот Наум Петревски и мој добар другар вика, дете, ти многу убаво пееш. Зошто не почнеш да пееш? И така почна мојата кариера со пење. Првата... Беше одделно од некоја група, бевте така? Или? Да, тоа е група Ројал. Првата песна ја напиша Лјупчо Трајковски Фис. И ја пеевме на филиграни исто, значи толку сум поврзан со филиграни, значи од почетокот на кариерата. Кажи Магде и не ми е ставена, значи на оваа CD, така да имам уште многу песни што треба да ги собирам и така. Еве во раце држам едно CD ваше, значи Цветанке моја насловена, неколку песни, 17 се ставени на носач на звук. Но сигурно имате и уште песни од вас испејани, кои што дали сте ставени на носач на звук предходно или планирате да ги ставите? Овака, јас имав албум со група Ројал, потоа имав албум Таков ке остана, имав албум Зоки и Коки, преработки на стари македонски песни. Ова е сега, значи, ќе дојде четвртиот албум, Цветанки моја, и имам уште најмалку 20 песни кои ми се снимани, пошто јас 7 години бев по Америка, мислев дали тамо да живеам, дали во Македонија, и јас одлучив да се вратам во Македонија, но никогаш не се знае животот кај ќе те нанесе. Така да имам уште еден албум за издавање, малку покасно, и да ја поздравам госпоѓа Весна, сенатор, пошто почнавме соработката
уште со Благица Павловска и уште не знам каде си, кога снимавме песната, и продолжи со работката од фактички четвртиот албум мој, Цветанки моја. Дали само со Благица имате дует снимено или имате и со некој друг македонски пејач? Со Благица Павловска, со Сузана Гавазова две песни, двете се на новиот албум, со Милица Кузмановска, не ми текнува на тих. Така, ги има, значи, повеќе. Да. Еве, спомнавме, двајцата сте врзани со фестивалот, фолк фестивалот Филиграни. Кога, еве, Ристо, почна вашата соработка со Катерина и со Костадин и фестивалот? 22 јуни 2007 година, тогаш беше фестивалот, кога беше испејана Цветанке моја, и од тогаш почна. Јас прво не занимава со фестивалите, и Зоки ми кажа, сега наскоро ќе има Филиграни, и таму ја дадовме, и може да кажам, тоа ми од страна печата, кога ја донесовме CD-т, кога го однесовме, и господин Костадин беше таму, и ја слушна, и уште тогаш рече, е, ова е песна, да ти остане одма во главата нешто од референт барем. И одма бендиса. Искуство. Да. И да ви кажам дека имам како едно мерило, например, уште пред да се испее песната, јас знам од прилика дали е добра песната или не, по моите пријатели, музички пријатели или обичните слушатели. Не е важно што не се со музиката, сепак тие се што треба да прифанат песната, обичниот слушател, не само музичарите. Така да и јас, кога ќе компонираме која песма, ќе ме пуштам на Зоки, на Сашко Велков, например, на мои пријатели таму во Америка, ако не се музичар, нели? И одма по тие ќе кажам, каква е песната, оди ќе ми кажат каква е. Од прилика знам дека дали е долго добра или солидна или слаба. Тук ја мислење, дали... Па тоа е важно, не е важно моето мислење, мислењето на публиката. Како што рече Сашко, кога земе наградата, вика, благодарени на публиката. Ако не е публиката, нема да постоиме. Дали имате пропуштено некој фестивал од Филиграните од 2007, пошто љубител сте на овој фестивал? Да гледам веќе неколку години. Да, пропуштив еден фестивал и после пак се уклучив. Сега не мора да кажам зашто го пропуштив. Мислам, тоа е за друго. Така испадна ситуациите. Така, постојан гостен сте, тоа сакам да кажам. Значи, дека го почитувате тој фестивал и дека со задоволство сте дел од него. Добро сум примен таму. Така. Искрени се, наградите се заслужени, мислам. До сега никој не ми рекол дека не заслужен сум добил награда. Се гледа по песните, дека се слушани песните. Ристо Вешков е познат и по хуманитарни донации. Ајде македонци, или Пејте македонци, така, албумот го донирафте на средствата на Црвениот крст на Македонија. Што ве потикна овој гест да го направите? Прво, не сакал многу да зборувам за тоа, привидејќи, ако дава некој нешто помош, не треба да се фали, но сепак не треба да се... Да, само ќе спомнам дека тоа е, тако сум. Јас немам друг разлог да кажам дека сакам да помогнам колку што можам, и го дадов со соработка со Диме Каракулев, председател на Црвениот крст на Кавадарци. Му реков, сакам да го донирам албумот, нема проблем. Го донирав се и там колку има продадено, не знам, ама знам дека од кога го дадов, и пак немав јас за Америка, кога дојдов, пак си купив, и ја викам, не треба да плачите. Не, јас сум го дал, тоа е веќе ваше, не треба. И јас си купив како обичен граѓанин и си однесов за Америка, за мои пријатели. Да проговориме за тој албум конкретно, Пејте македонци. Каков е албумот? Колку песни има? Кој е на него? Па има 9 песни и најмногу се застапени Зоки Шопеј и Сузана Гавазова. Песмите, сите мои песми, така да некои и тука се ставени на овој албум.
Не го кръстив мојот албум Цветанка моја, привидејќи му оставив место на Зоки кога ќе издаде албум, па тој да го стави привидејќи. Нема му е како заштитен знак, лична карта Цветанка моја песната и затоа така направивме и се исполни тоа што го мислевме. Исто, дали во вашиот тефтер или тетрадка има песни запишани кои што чекаат еве да бидат снимени? Тефтер не водам, ама на компјутерот имам запишано доста некои што сум се сетил, само ќе ги запишам и после ќе ги најдам, па ќе ги преработам. Так. Имам запишано така некои песни, ама треба пак инспирација да дојде. Момент на инспирација да се доврши. Ми дошло тоа што инспирација, сум ги запишал тие зборите. И после сум ги оставил, не сум ги довршил, па друг пат па ќе ми дојде, чекај ова ќе го довршам. И така, иначе не, како што имам кажано често пати, не сум таков композитор и текстописец, некој ден порача песна, да направи мене некоја песма. Не, ја му кажам, јас пишувам по инспирација. Ако ми дојде инспирација, ќе напишам песма. Ако твојот глас одговара за таа песна, јас сам ќе кажам дека може да ја пееш. И многу души ми рекли де направи една песма како Цветанке моја. Јас сега, ќе го спомнам и Борче Нечески, ќе му речем на Борче Нечески, нека ти напише една Некани ме, дали така лесно се пиша тие песми такви. Тоа е посебна инспирација. Зоран, дали вие пишувате, имате инспирација да напишете некоја песна? Па мојата прва инспирација беше, значи исто и поврзано, песна за Ангелина, има на албумот, исто на Филигирни од Пеана. Текстот е од господин Одвешков и тогаш почнав, ми дојди мелодија, така почнав да компонирам. Кога го спомнав Филигирни, сакам да кажам дека пеев, значи и на Цветници се сетив, Нена, колешката, не знам през името да не ми се налоти, на Цветници од композиторот Копров, пеев и на Валандово од Сашко Велков, исто од Лјупче Трајковски Фис. Него сакав да кажам филигирни поздрав до цела управа, до господинот Костадин, до Катерина. Посебно до Катерина Десковска. Катерина Десковска, значи цела управа. Ми остана, значи ги спомнав Цветници, Валандово, не дека сум настапувал, значи со кои сум и кои биле композитори, него ние водивме на фестивал позади сцената да се дружиме. Така. Духот се изгуби, а Филигирни го задржи духот, значи на дружење, кога има дружење испаѓаат и добри песни. И затоа сега можам слободно да кажам, од Филигирни испаѓаат најдобрите песни. Така, има многу хитовски песни, обнародени, нели? Од Гоцевна, Удо. Обнародени, да. Војо Стојановски, да ги спомнеме. Гоцевна, Удо. Да. Еве, ги спомнавте, нели, Цветници и Валандово, така. Какво е вашето мислење, не конкретно за тие фестивали, туку општо за македонските фестивали? Дали малку се изгуби, дали се премногу или и дали се изгуби тоа квалитетот на македонската песна? Квалитетот не е изгубен. Јас кажав, значи преходно, ако го нема духот позади сцената, ако ја нема дружбата меѓу колегите, нема добри песни. Само вака на кратко ќе кажам во Валандово, значи во фук так се кажува кој влегол во финале, кој не. Група Боеми, исто мои драги пријатели, еве поздрав голем до нив од Битола, кажуваат група Боеми не влезе во финале. Ние бевме деца Ројал. И они скакаат, се радуваат пошто не се во финале. Нас не ни беше јасно. Они кажува, добро, третиот ден не треба да настапуваме, може да си шетаме со колегите позасебно. Тие се на фестивал, значи, не... Да се дружат. Да се дружат, така. За жал,
тешко филигри, не съм бил сега последните, пощо бях по Америка, али како што гледам, тие што се дружеа, ги немат. Значи не е битна наградата. И уште не знам каде си не доби награда, доби втора награда од на фолк хит на годината, со Благица Павловска, песната живее до ден денес. Так, так. Добро, но често пати се случувајте баш поради тие награди меѓу пејачите да настане некој незадоволство, некоја кавга, може и тоа би требало во иднина да се размисли малце да бидат ревијални, за да не дојде до... Убаво прашање, еве еден како скетч на Фелигрен исто, не ги спомнам кој од колегите, двајца, едниот доаѓа, седи ми вика, абе, овој другиот пред мене стигнал ми ги купил картите. Значи, и во тоа, значи, како да кажам, купување карти, так. Ова кажувам во Тетово, директорот, не се сеќавам кој беше директор, не е битно, значи имаше дружба, сакам да кажам, и ги купил картите, сега нека изинат се местело и во бивша Југославија за карти. Јавна тајна. Јавна тајна, така. Него во сето тоа имаше дух. Не знам како е денес, не сум бил, значи, само филиграни кај Катерина Десковска, кај господин Костадин. Значи, се се вратам тука, дека сега во дом на Арама, позади сцената, го има духот, што треба да го има на сите фестивали. Може би, од Исто Кърлешо е напишано Парица од Тепувачка, може би и тоа допринесува сега се делат тешки награди, големи награди се делат, па има тука голема конкуренција и не се гледа кој на каков начин ќе допре до парите. Ристо, еве, живеете нели во Америка, но дали сте размислувале еден ден да се вратите во Македонија? Многу пати сум размислувал, само никој не може да се решиме на таков чекор, привидејќи, ако се преселиме тука, ќе се преселиме сами привидејќи и заради тоа што децата, со нивните деца не мислят да се вратат тука, така да ние ќе останеме сами, а тоа не го сакам да го повторам како мајка ми, татко ми што го направија. И не, таму кај што се децата, таму е животот, се сакам Македонија, е доваѓаме, ќе доваѓаме повторно повеќе пати и по-долго привидејќи си земав и пензија, уште малку ќе земе и Цветанка ќе земе пензија, па ќе имаме повеќе време да поседиме тука, ќе го направиме пола да биде. Так. Лето ќе бидеме тука, кога ќе треба за дрва да зиме, нема да купуваме дрва, па ќе си одиме таму. Гледам дека има многу проблеми за дрва тука. Така, добро, дека често е доаѓате во Македонија, тоа значи дека не си ја заборавате Македонија и дека радо доаѓате секоја година, барем известен еден месец, два да си поседите. И значи далечината не е проблем. Сите дома зборуваме македонски, што е најбитно, што вика, размислувам македонски, не, а не американски. Значењата ги учите на македонски? Сите зборуваат само најмалото, само слушам македонски, се разбира, ама разговарам на енглески. Ама че се научи, он не научи, нема проблем. Много е мало. Да, так, пет години се ги направи. Пет годинки, така да. Ке се научи, сигурно, кога говорите сите македонски, да. Сигурно дека ке се научи тоа. Благодарам што бевте гости во телевизија Сонце и Исконски думи, што допатувавте од Кавадарци, избоивте време и ви посакувам успех и на приватен, и на професионален план. Благодарам. Благодарам и на ваш покана. Благодарам и ми беше многу мило што сум Костин, пошто не бев отсутен и ми е многу драго. Поздрав до сите гледачи на телевизија Сонце. Па здравје Боже со спотови да се видим од новото CD. Племува,
светлост во душата моја ми подарија. Светлица и нашиот ден, ден на љубовта, на љубавиот пролетен ден, ден на младите. Светалке моја, светци на љубав, свет што еден наш сути и небен ува. Песна Цветанке моја и секако поздрав до авторот Ристо Вешков и неговата сопруга Цветанка, кои специјално, нели, за фестивалот Филиграни веќе години неколку наназад доаѓаат од Америка.